чест на нашиот најбоден и најпопуларен македонски поет и писател Видое Подгорец. Да ви признам, најомилен писател на нашата учителка. Се разбирај на сите нас! Инспирирани од богатото творештво на писателот и оваа година решивме на дадената тема да креираме видеопроект. Добрината, слогата, храброста, трудолюбивоста, љубезноста, човечноста и уште многу други животни вредности не ги порачува писателот, вредности со кои ние децата треба да се привикнуваме, да ги стекнуваме уште од првите училишни чекори. Од песните на Видое Подгорец зрачи еден шарен лик, буен и чудесно волшебен свет на цветењата, на дрвјата, на птиците, на планинските широчини, на ливадите, горите, потоците, убавени и стихи на природата, свет на детето, детски игри, детските соништа. Колку сакам да го видам родното место на писателот, село Колешино, да ја посетам родната куќа на писателот, да ја видам сончевата беласица, која представува извор на неговата најголема инспирација за творење. Птиците во сказните и песните излетуваат како сончеви зраци, како благи стрели од звук на радосна песна се извишуваат. Огромна среќа и задоволство им причинува летањето во безгранична слободна широчина, што ние безкрилните никогаш не можеме да ги почувствуваме. Дивиот галеб, штркот, славеот, косот, јастребот, орелот, врапчето, ластовичката, канаринката, птицата на орачите, чучулигата, птицата на мирот, гулабот, дури и најмалата птица царче, некои од нив со бисерен глас, некои со крескав глас, летаат сегде по шуми и меди, низ полења, низ нивјето, сред житото зрело, по сончево и вишно небо. Глездата птиците ги расплетуваат под стреите на ниските куќи, во крулите на дрвјата, топли и меки, тие се детските очи. Од секое гнездо се надзиваат малечки главчиња, нешто току испилени птички, а утре ги чака први испит во летање, прва велика радост во силна далечина. Размавнувајќи со крилата кои меко ги шират, леткат, слободни и лесни. Каква чудесна пловидба по мирното сончево небо! Царството на птицата е широко и бескрајно, а тоа е синината над родниот крај без граница за крилјата и песната. сонцето спиело во некое море, зад 9 други мориња, зад 9 темни гори. Спиело со некој кит, добар и голем, кога се раѓа на тридот искапено, прска водоскоци светли над заискреното поле. Секое утро птиците нежно го будат, изгрени сонце мило, испливаат водите сини, со насмев благ на цветот широк мини. Запри над секое село, зирнини секоја река,
твојата насмевка добра, секој со жедост ја чека. Сонцето тогаш протрива солниви очи. Од сон се буди, се мие, затоа толку чисто се раѓа на тридот, а како калинка зрела, небото утринско руди. Сон. Сонот е деца, чудна гитара, златна е секоја нејзина жица, во секоја жица по една птица, од ноќта долетува и тихо слетува, жиците звонат дин, дан, дин, дон, носи мешавен далечен сон. Секоја птица е трепетна звезда, звездите птици немаат гнезда, каде да баваат писани почин, нивните гнезда се детските очи, жиците звонат дин, дан, дин, дон, носи мешавен далечен сон. Птица и песна, која тера птицата да лета, кој просторот сонче што ја гони, мудрата пожури кашто цвета и песната срце што и звони. Затвора ја птицата во кафес, ке препукне тоа срце клето, од песната в него што е збрана, ке назре вкрвавена рана. Птицата ги сака далечините, песната ги сака широчините. На птицата мајка е природата, песната е чело на слободата. Гнездо. Над поток бистар, гранчиња се вишат, а во нив гнездо се ниша, ветерот му шепоти, сонцето го грее, птицата најубава песничка му пее. Потокот му плиска, лисието му збори, од утро до вечер, од зори до зори. Кој ли го сплете тој дом толку убав? Една мала птица о својата љубов. Еден ден во гнездото песна ке се води и по светот сончев ке броди. Пролетна радост. Радоста е цветна чашка, полна со сладок мирис. Пролета ја носи на дланките бели, насекаде, на секого ја растора дели. На птицата капка само во клоноти става за да пее, синоличката ја гали да се смее. На потокот ситно роси да жубори, штом ветрето ќе се здаде само крага. А на него од своите дланки бели, ведра радост на децата пролета им дели. Се загубила една песна со сребрен глас код звон. Па сите мислат дали ќе најде чисто срце за топол дом. Ако падне сред жито зрело, чучулига ќе се стори мало. Ката утро ќе го буди денот, црвените мукри што го палат. Ако слета врз трепетна бреза, ќе трепори под небото звездата. А во детско срце, ако влезе, ќе си свие на љубаво гнездо. Канаринка и дете. Еј, детенце, отвори го кафезот. Глеј колкава ведра ширме кани. Јас, Робинка, не ќем да сум црна. Место песна в мене, ја те збрана. Во кафезот кога ти е тешко, зошто пееш крилатица? Кажи, се што сакаш пиле овде имаш, и затоа не треба да тажиш. Слободата, колку е драга. Ти, детенце, ти ми ја крадеш. Понекогаш се пее и во тага, зашто мами една светла надеж. Секоја утро, кога сонцето ќе растути на мојот прозорец, две канаринки од кафезот почнуваат да пеат.
За цедом ридија, за цедом реки, во сончеви предели, уште недолетани, уште недоодени, ние сме родени. Но една мрачна вечер, без звезди, некој не грабна од родното гнездо. Кој ни го прекина сонот? Кој ни ја украде песната, известки чиста и светла? Сега проклетство црно и јад од нашите клунови звони. Кој ги измисли решетките? Кој ги направи кафезите? Кој ни го скрати волниот полет на крилјата? Кој ни го оцеле топлиот чепот на брезите? Зошто го сторивте тоа? Зарем за песната наша? Со тага полна. Оф! Таа песна е болна. Мрачна е таа песна. Зошто е силом измамена, родена в прегради тесна? Пуштете не да се вратиме во оние сончеви предели. Уште недолетани, уште недоодени. Кашто сме родени?